Уште еден час до крајот на овој тежок напнат изборен ден во Република Македонија. Од преку 550 извештаи кои дојдоа од терен, од наблюдувачките и наблюдувачите на цивил и на гонг, можеме да кажеме дека во овој момент 238 случаи се обработени. Во секој миг доаѓаат нови извештаи за нови нерегуларности. Добро е да се спомене тоа дека сите случаи кои доаѓаат, сите извештаи кои доаѓаат зборуваат за тоа дека има голем број нерегуларности. Нерегуларностите се однесуваат на најмалку една категорија. Извештаите се однесуваат на најмалку една категорија нерегуларности кои се случуваат во земјава во текот на изборниот процес. Во овој момент имаме неколку информации кои се однесуваат на тоа што ја следи, благодарам, ја следи нашата реалност на изборите денеска. Тоа е избирачкиот список кој е навистина во лоша состојба. Повеќе од 2000 луѓе се забележани на различни избирачки места низ целата земја кои немале можност да го остварат своето гласачко право денеска. Тоа се, на пример, Битола во избирачкото место 109. 6 луѓе нема на список. Битола исто така избирачко место 63-64. Не можеле да ги добројат луѓето кои доаѓале и со поплаки дека ги немало на избирачкиот список. Меѓутоа, неколкумина од нив сепак го остварили своето гласачко право, бидејќи во Обштинската изборна комисија сепак ги нашле нивните имиња во избирачкиот список, па така успеале да гласаат. Во избирачкото место 63, 14-51, во Битола исто така и Прилеп 14-45, исто така имаме сериозни бројки и исто така состојби кои говорат за тоа дека избирачкиот список, како што опоменувавме, алармиравме со месеци наназад, е во лоша состојба. Истото се однесува на извештаите кои доаѓаат од Струга, од Центар, од Чаир, Автокоманда, Демирхисар и така натаму, и така натаму. Што се однесува до Демирхисар, продолжува Демирхисар да биде интересно место за наблюдувачите, односно извештаите од таму продолжуваат да зборуваат за алармантни состојби, така што агитацијата таму е непрекината, едноставно изборниот молк овие два дена како да не постоеше во Република Македонија, како да не постои одлука, односно закон кој го забранува партиското агитирање. Така што во Демирхисар, во бирачкото место 648, имаме член на избирачки одбор кој излегувал надвор од избирачкото место почесто и од дворот се јавувал кај луѓе да агитира и исто така да ги мобилизира на гласање. Во Кавадарци во 682-ката, односно избирачко место број 682, членови на избирачкиот одбор ги листаат списоците и тие што не излегле на гласање излегувале надвор да ги бараат на телефон за да дојдат да гласаат. Исто така во текот на денот повеќепати известивме и доаѓаат нови извештаи за тоа дека членови на избирачкиот одбор сугерираат на гласачите за кого да гласаат. Понатаму во Газибаба, пред училиштето 25 мај во ова општина, полицијата застанала возило под сомнение дека превезува луѓе за гласање и каде што се случувала, се одвивала и агитација. Се работи за тоа дека ова интервенција се одземени и пасоши според нашиот наблюдувач кој, а при тоа настанала и турканица од луѓе кои се обиделе да ја средат таа ситуација. Исто така
можеме да кажеме дека продолжија притисоците врз набљудувачите на цивил, меѓутоа опадна тој број. Последен инцидент имавме во околу 3,5 часот кога цивили неовластено го сопреа и го задржаа противправно и против негова волја нашиот набљудувач, пошто дојде полиција и го расчисти случајот и нашиот набљудувач беше пуштен на слобода од ова кратко би го нарекле задржување, односно на некој начин и киднапирање. Ова е нешто што беше загрижувачки тренд во текот на целиот ден, иако во последните 2 часа можеме да кажеме дека нашите наблюдувачи сепак непречено ја вршат својата работа, што се надевам дека е резултат на реакцијата на избирачките одбори, како и на другите актери во ова изборна трка денеска. Во Битола, во избирачко место 39, имало и мал инцидент од маж на околу 50 години, кој насилно зел ливче, го заокружил и пробал да го стави во кутијата, сепак бил спречен од избирачкиот одбор и ливчето било прогласено за неважечко. Понатаму можеме да кажеме дека фотографирањето на гласачките ливчиња го следеше денешниот ден. Нашите наблюдувачи на вистина беа многу внимателни, известија за голем број такви случаи. Во неколку такви случаи имавме интервенции од полицијата. Имаме и уште 2 информации за тоа дека во Шутка, во Шуторизари, општината, деца биле инволвирани во агитирање и во кршење на изборниот молк, на огромен број граѓанки и граѓани во Прилеп во текот на денешниот ден им биле издадени лични карти, откако во текот на вчерашниот ден аплицирале за лична карта. Тоа е навистина сомнително брза процедура и процедура која опфатила голем број гласачи. Тоа е нешто кое е потврдено и од инсајдерски извори и мислам дека е време дел од институциите да се позанимаваат и со овој начин на снабдување на еден дел од гласачите со лични карти по итна постапка, а еден огромен број на гласачи да не може да гласа на избирачките места. Дури и еден член на нашиот тим овде денеска во пресцентарот му беше ускратено тоа право и не беше најден на избирачкиот список, иако се работи за лице кое живее со децении на исто место, на исто место гласа, но иако пред 3 недели било присутно на избирачкиот список, денеска сепак не успеа да го остари своето гласачко право. Обштинските изборни комисии беа потполно немочни денеска, со тоа што во неколку случаи нашите наблюдувачи бележат сведоштва дека дел од обштинските изборни комисии, па дури и избирачките одбори, им кажувале на гласачите, не е тоа некој голем проблем, нема ништо да смени, ќе гласате на идните избори. Повелете со прашање доколку ги имате. Точно така, ние имаме информација дека влегла една група, ја наполнило кутијата пред сведоци и потоа заминале. Мислам дека полицијата дошла предоцна во моментот кога нашата втора екипа дојде на истото место, дојде до информација дека ништо таму не се случувало, меѓутоа ние имаме доверба во нашиот прв бран на наблюдувач, што се вика, на нашиот прв наблюдувач и знаеме дека тоа нешто се случило. Така што останува надлежните институции да
ја истражат ситуацијата, да се обидат да најдат сведоци кои ќе имаат смелост да проговорат за овој инцидент, бидејќи предпоставуваме дека не е единствен, меѓутоа до сега тоа е единствено место од каде доаѓаат информации дека се наполниле кутиите. Апелирам на будност на сите институции, се разбира и на наблюдувачите од сите организации и мисии, да бидат на висина на нивната задача во овој последен неполн час пред крајот на изборниот ден, пред крајот на гласањето, и да се обидат да му дадат квалитет на своето наблюдување, онака како што беа на висина на својата задача во текот на целиот ден. Ги поздравувам и им честитам и на упорноста, и на храброста, и на вештините. Се останува за овие 50 на минути да го завршиме нашето наблюдување на квалитетен начин, наспроти неквалитетниот начин на спроведување на самите избори.